Зоран Милевски, со договарање, континуирани средби и воспоставување меѓусебен контакт на обвинетиот Бојан Ивановски со сведокот Ана Камчева и сведокот Јордан Камчев, на кои средби ги увериле во влијанието на обвинетиот Бојан Ивановски врз обвинетата Катица Јанева, а за посредувањето примиле награда во вкупен износ од 1 500 000 евра во различни апоени во денарска противвредност од 92 250 000 денари. И тоа од сведокот Ана Камчева износ од 500 000 евра, а од сведокот Јордан Камчев износ од 1 000 000 евра. А обвинетата Катица Јанева го прифатила влијанието на обвинетиот Бојан Ивановски и како службено лице, јавен обвинител на Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите, ја искористила својата службена положба и овластување и ги пречекорила границите на своето овластување кои ги има по Законот за јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите и одредбите во Законот за кривична постапка, во глава 16, мерки за обезбедување присуство на лица и за непречено водење на кривичната постапка, глава 21, истражна постапка, и во глава 29, донесување на пресуда врз основа на спогодба на јавниот обвинител и осомниченија. И за себе прибавила значителна имотна корист, и тоа предмети, мебел во износ од 296 040 денари, за кои за неа го набавил обвинетиот Бојан Јовановски од фирмата Зона Мебел Скопје, и пари во износ од 50 000 евра во денарска противвредност од 3 075 000 денари на обвинетиот Бојан Јовановски за кривичното дело примање награда за противзаконито влијание од член 359 став 7 во врска со став 3, во врска со став 2, врска со член 22 од Кривичниот законник, за кое предвидена казна затвор во траење од 1 до 10 години, му утврдува казна затвор во траење од 5 години. За кривичното дело перење пари и други приноси од казниво дело, член 273 став 1 од Кривичниот законник, за кое предвидена казна затвор во траење исто така од 1 до 10 години, му утврдува казна затвор во траење од 5 години. Па со примена на член 44 од Кривичниот законник, за наведените две кривични дела, обвинетиот Бојан Јовановски го осудува на единствена казна затвор во траење од 9 години. Обвинетата Катица Јанева за кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување по член 353 став 3 во врска со став 1 од Кривичниот законник, за кој е предвидена казна затвор во траење од најмалку 3 години, согласно наведениот член, како и членовите 4, 7, 29, 30, 31, 32, 33, 39 Кривичниот законник, ја осудува на казна затвор во траење од 7 години.